Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Luvjetto se hladni i kruti, sekoj na seko kopnu čuti. Ovisna družba je stranska tema, ovisna družba je koja nema ni nema. Pa сега ли масата е нема, да нема да чува да нема. Цело време се замузе, цело време се замузе, да нека, цело време да се слума. Живеamo in to време, цело време се замузе. Публиката како и секојаш досега пред време ја предплави најубавата уличка во Скопје. Луфтханза во 20 часот застанаа на сцената. Замислете сме имале нов млад македонски бенд кој свири пост-панк. Како само звучеа Шише, Игреј, Временска подморница, Замислен, Модерна депресија. Тинеџерите ја имаа првата нивна свирка пред огромен број на публика. Ретко кој бенд може да се пофали со тоа. Одлично ја доловија целата визија на проектот Млади за Скопје. Неверојатно добар младински културен придонес за кој ќе се зборува и во наредните години. Заврши со овации настапот на Луфтханза и започна изложбата на Јана Русевска. Јана е една прекрасна уметница која натера публиката да се замисли и потоне во нејзините дела. Нејзиниот стил во кој се негува користењето на контрастни бои даде поинаква димензија на неделната вечер. Младите луѓе имаат што да кажат. Време е да почнеме да го слушаме нивниот глас. Сега ли масата е нема, да нема да чува да нема. Цело време се замузе, цело време се замузе, да нека, цело време да се слума. Да се сетам да заборавам. Дали знае, дали знае, дали верува во нас, верува во нас. Ако гледа кога зборува без глас, дали знае дека верува во нас. Fiction е бенд кој постои од јуни 2016 година. Бендот го формираат Петар Ѓуревски како вокал, Виктор Захариев гитара и вокал и Филип Андонов гитара. Подоцна во бендот се приклучува и Теодор Теодосиевски на тапани, а Филип ја зазема улогата на бас-гитарист.
кон средината на 2017 година започнуваат со креирање своја авторска музика, во која имаат влијание од повеќе музички правци: хард рок, гранч, џез, блуз, хип-хоп и електронска музика. Спомнавме низ наши вака интерни кругови дека ќе ги викнеме фикшн на следниот настан. Имаше малку микс реакции односно бе поп, знаеш ова она. И мислам дека тоа ве следи веќе некој период. Како се чувствувате односно тоа? Ве нервира, ви гајле, ви годи, појма не. Мислам дека имаме доволно години веќе да не нервира тоа. Туку едноставно да си го тераме филмот, да го правиме тоа што го сакаме и да не гледаме многу околу и назад. Во однос на измешаните реакции, знаеш како секој си има право да си има свој вкус на музика, свој некој темперамент на и темпо на уметност што му одговара. Ние сигурно нема да трчаме да ги задоволиме тугите потреби, туку ќе го правиме. Не е возможно тоа, да успееш да го задоволиш сечи апетити. Ќе го направиме, го правиме тоа најдобро што го знаеме да го правиме и искрено го правиме без компромиси. Тоа што баш се паднало да работиме поп и рок музика или некој сплет од тие две или new wave или што и да е едноставно тоа што ние сакаме да го правиме. Затоа што најдобро ни лежи тоа и затоа што во тоа се пронаоѓаме, кога што некој се пронаоѓа во рап, во друга алтернативна музика и така натаму. И сега зашто ве прашувам, затоа што се знаеме малку од поодамна и ја ве чувствувам и знам дека вие углавном сте алтернативци, као такви, знаеш, слушате таква музика, мислам дека и терате така. Се осеќате као рокери или као поп или не се врзуваш до ништо? Се осеќаме као музичари, мислам дека тоа е главното, сите останати поделби се некако одат во негативна конотација и предизвикуваат само раздор во сцена кај што треба да владее единство. И сега кога правиме муабет за бендот Fiction, кои се членови на Fiction во моментот? Во моментот двајца ни фалат одека до нас. Да. Филип Андонов. Бас. Поново бас, порано свиреше гитара, еволуираше и Ето бе нова информација. И тоа е дел од таа некоја еволуција која што ја доживуваме и тек ќе има такви промени. Тоа е стварно голема промена у случајов наш, заради тоа што он е човек што цел живот свирил гитара. И наеднаш доаѓа еден ден и вика ја ќе свирам бас, заради тоа што криза на средни години. Па не само quarter life crisis може да се каже, да. Целата работа е што стварно тоа е тоа што ни треба у бендот, он многу добро дишеме ние тројца заедно. Да. И јас, Захари и Ади, Филип. Да. И тоа многу помогна, заради тоа што сме свиреле многу долго време и знаеме точно кој што во кој момент на што размислува, знам каде ќе отиде и јас, и он исто така за нас, Теодор Теодосиевски на бубњеви. Што исто така дугачка со вас. Да, долго време е со нас, свириме, можам да кажам, комотно пола живот заедно, поготово. И двајцата се бавите од многу дамна со музика. Ти си како беше првото дете рокер со издаден албум. Виктор, ти со гитарата баш сериозно се зафати, мислам. Да, се бафташ поприлично. Али, знаеш што ми беше интересен момент, памтам средно кога бевме дека сега дали беше еден, дали беа повеќе, не памтам, али се пријавуваше на ние што се онлайн контести за гитаристи. Имам неколку прашања односно тоа. Прво, дали тоа вака ги шири видиците за млади гитаристи и општо е музичари, тоа што се имаат можност, што веројатно е немало пред 20 години, ти имаш контакт на крај крајва да ги слушаш сите што се пријавиле на тој натпревар, кај што се пријавили ти.
Така, ова беше прилично одамна, мислам дека последното видео го имам снимено пред негде 5 години, али памтам дека од тие моменти, знаеш, убаво е кога на 17 години барем некој таму у Азија или у Америка ќе те слушне кога свириш или ти ќе слушнеш некој таму кога свириш, знаеш, више си правиш некоја референца у главата за како звучи зрел гитарист, на која насока сакаш да тераш, например. Дали сакаш да си технички спремен, дали сакаш да си soulful, дали сакаш да си, не знам, композитор подобар или овакво, така да ја малце си имам трнато од тие шредерски гитарски води. Веројатно тоа доаѓа со текот на годините. И тоаш ми го кажува дека ќе дојде, ама не верував, ама ете дојде. Али дефинитивно помага, на тие години многу помага. Сето на еден од последните рокфести освои награда за најдобар гитарист и дали сите тие ствари, дали контестот, па такви фестивали кај што се со цел промовирање на млади уметници, им помагаат на младите уметници малце порасно, знаеш, ти кажуваат дека ти даваат награда за најдобар гитарист, ти помага тоа, влијае некако на тебе како Јас сум музичар? се осеќал кога сум ја добил наградата за најбелиот гитарист, а не сум гитарист. Можам да замислам он колку може да биде. Да, дефинитивно е убава ствар, пошто знаеш, го пратам Рокфест, не знам, од дете и знаеш кој све взимал награда за најдобар гитарист, какви дзерови од гитаристи, и сега ти се вбројуваш меѓу нив. А све се свида тоа како го гледа човек, дали наградата ја гледа како его буст или како мотивација некоја. Ја барем ја гледам како мотивација. Супер ми добив гитара, добив признание. Мене ми е многу супер тоа. Меѓутоа ако застанев само на тоа и да одам низ град и да се фалам дека сум најдобар на Рокфест, мислам дека ништо не се постигнува така. Али дефинитивно еден буст на самодорба за терање напред и да си ја сватиш едноставно, да ти помогне да си ја сватиш вредноста од ствари. И сега темата што ја одбравме оваа недела да ја обработиме се однесува однос на еднаквите можности на сите да просперираме од било која стартна позиција. Мислам, ја и Петар сме од Драчево, па. Така. Тоа е една ниска стартна позиција, пониска од Скопје. Пониска од Скопје. Не, шала на страна. Например, од кај ми дое инспирацијата за да го правиме овој муабет? Последно време ни се случуваше со фудбалерите Европското првенство, тоа беше еден успех што е групен и што успева да спои повеќе групи на луѓе. Таму има и од сите националности, и од сите висини, и од сите бои на коса. Како се чувствувате најпрво како млади во овој град у однос на таа поврзаност веќе со другите врсници, со другите што се и исти и различни од вас? Дали чувствувате дека одиме некаде напред со таа поврзаност меѓу нас? Па мислам дека искрено мислам дека одиме, споро ама сигурно. Ама мислам дека генерално проблемот сакам да го лоцирам у нас прво пред да го лоцирам секаде надвор, го гледам проблемот у себе. Као што спомнавме преска со поделби, со вакви такви, мислам дека не е тоа патот кај што ќе не однесе некаде, напротив може да се закочиме уште поише. Најпрвен секој треба да се бори за својата шанса, јас така го гледам. Па потоа ако не ја добие, тоаш мислам дека имаме право да се жалиме. А секогаш имаме право да се има на кого да се пожалиме зашто живееме во таква средина кај што едноставно не се најфункционални работите, меѓутоа мислам дека промената почнува од нас, а не од страна. Да бидеме реални дека стварно има некој што, како да ти кажам, мислам тоа уште од времето на Игор Џамбазов у песната Ти е кажа на све. Значи, некој само доволно лична карта да покаже и се знае, чекај малце. И он има различни предиспозиции од тебе, автоматски он овде ти си овде. Мислам, има, тоа ден денес го има. И мислам дека ќе го има затоа што и сегде го има у светот и мислам помирете се со тоа, нема тоа. Тие на Игор Џамбазов е стварно добар пример. Да. Дека ствари парите се само битни у целава приказна. Парите статусот, и да. корените, практично статусот, тоа што го кажат, тоа е тоа. Да. Каде е, кој е тато, Статусот мама, поеќе баба, од парите дедо. можам да кажам ако точно ги поделиме. Викаш, мислам дека као ствари парите у денешно време го детерминираат статусот. Па Не? може би да,
Ама ја па мислам дека од денешно време напротив, мислам дека повеќе се форсира имањето статус, имањето овакво него имањето пари, зашто живееме во време на социјални мрежи кај што побитно е да излезеш богат на слика него што си богат у моментот. Затоа И тоа е викам битен статус. момент. Да. Затоа што има луѓе што имаат пари и се добри луѓе. Има исто така и луѓе што немаат пари и не се добри луѓе. Има и го добро секој така да мислам дека се надевам дека работите ќе идат на подобро. Не можам да го гарантирам тоа, никој од нас не може, ама се надевам дека ќе конечно ќе еволуираме и со сето ова што се деси со ковид криза, дека ќе си ги чукнеме малце главите, зашто проблемот е у сите нас, не само у тие горе и не само у тие доле. Тие средине, тие на сите краи на спектарот. Кога го правиш овој мојот, не верувам дека не правиш мојот само локално кај нас у Македонија, него Да, на пошироко. глобално ниво, господа. Значи тоа значи дека не ви е преку глава од оваа држава и не би си иделе за странство е боле. Не. Образлучи. Па не, зашто тука е мисијата. Тоа можеме да очекуваме од фикшн овој се надевам пост-корона период више. Така, јас се надевам исто, а иначе работиме интензивно на нови ствари. Најверојатно нема да испаднат во издание албум, затоа што така одлучивме дека едноставно сакаме да ги вадиме дозирано стварите. На крај да се добие некоја голема слика. Нас ни е поубаво така, искрено, отколку да испукаме 10 ствари и после да викаме што дале. Така да тоа е, движиме во некој нов фазон што не е баш карактеристичен за нас. Не, карактеристичен е за нас, но не за до сега тоа што сме го извадили. За тоа што го работиме за до тоа сега. што го имаме пласирано до сега. Така да скоро мислам дека ќе искочат неколку ствари. Па тоа ќе чуете, ги чуете сите пак. Некои од тие ствари ќе ги свирите на млади. Дефинитивно. Да, скромниот асортимент. Асортимент. Давор Кешкец е роден на 11 февруари 1997 во Скопје. Средното образование го завршува во Лазар Личиновски во Скопје на оддел од графика, а на истиот оддел дипломира на Факултетот за ликовни уметности Скопје. Добитник е на наградата Young Art во категорија сликарство од 21 до 29 години во Скопје 2019 година. Член е на Друштвото на ликовни уметници на Македонија од 2020 година. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е консумирање на културни вредности. Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е Лошиот скаутинг на локација и штурци да не избркат. Спомна музика од 50-ти. Верувам дека голем број на луѓе што ќе го гледаат ова немале додир со таква музика, така што вака нафрала и некои имиња што би можеле да слушнат
што би требало да случи? Па знаеш, обично кога ќе спомнеш нели пеести, рок-н-рол или рокабили, обично сите се као Елвис, као. Знаеш, не е само Елвис, има многу бољи, као. Искрено што мене повише ми се свијаат од Елвис, рецимо. Джин Винсент, као Джери Ли Луис, Карл Перкинс, Ванда Джексон, Џони Кеш, такви, има еден мал милион што се вика, такви артисти што се, според мене се подобри, нели, од Елвис, да речем. Да, и се тоа е малку нетипична ера у која си навлегол, а си млад човек од 2010-ти. Како се случи тоа? Како дојде до допирството? Па, за мене не беше ништо ново таа музика, пошто еве татко ми бил еден од првите, да кажам, рокабили у Македонијава у 90-ти и знаеш, ми биле више познати тие ствари, али не е дека ја ради него сум почнал да ги слушам или да се облакам некако, него едноставно мене ми се засвија, као не може никој да те присили да ти се свија нека музика или некој стил ако у тебе тоа не се разбуди, нели, да ти се свија тебе пред. Тоа беше и тоа, како што спомнав, негде трета, четврта више средно тој фазон и некако ми се поврза и уметноста да ми иде у таа насока некој. Не се си направивме мовет за музика, Да. а уствари ние сме тука на друга тема. Да. Ти си ликовен уметник. Да. Образован Да. на смер? Графика и средно графика и факултет графика заврши. Али се занимавам поише со сликарство, нели, пошто тоа ми поише пристап имам до тоа да работам. Една од темите на претходните емисии ни беше и самиот процес на образование, особено во уметничките науки, колку помага да се изградиш како артист. Сега веќе ти како дипломиран ти треба да си артист, да си може грубо ќе звучи, но да си еден продукт што ќе можеш да го дадеш понатаму. Како се чувствуваш дека образованието ти направи добра работа? Па не, знаеш, поготово еве средното, нели, си е стручно уметничко, тука нема што. Еве за основното да зборам, основното не функционира така, знаеш, имаш математика, македонски, таму предмети се и не ти помага да се пронајдеш ти, него ти трчаш по тие предмети да достигнеш некаков успех или нешто што ќе ти дадат после шанса да се запишеш негде, не ти овозможува да се пронајдеш ти дали сакаш математика или дали сакаш уметност, него се третира некако исто, сите ученици ги третираат исто, знаеш, не гледаш овој го бива за нешто, пушти му да се развие у таа сфера некоја. Го детектираше некој твојот талент за уметност во основно? Па, најчесто учениците уствари, пошто ја од мал си цртам и цело време цртам, ми интересирале разни ствари кои што сум ги цртал, дали биле графити или некои шаблони, знаеш, увек сум правил нешто. И кога, знаеш, децата гледаат и викаат као, запиши се уметничко, знаеш, зашто да не, као. А и моите не ми бранеле, мислам, баш им било мило од друга страна да се запишам јас у средно уметничко и да се бавам со уметност, пошто тоа сум сакал да го правам и ми овозможил да го правам тоа што сакам да го правам. Нели, има многу и родители што не им даваат децата да се запишат, нели, тие муавети нема пари од уметност, па што ќе работиш ово, и знаеш, тука немаш некоја многу слобода, како да кажам. И за жал, реалната слика е дека парите се некако ставени на првото денешното општество и се нешто кон кој сакале или неки ли си да се стремат. За црташ ти требаат пари, да купиш. Да, материјали и све. Многу од уметниците со кои зборувавме кажале дека активно размислувале да се отидат од државата, само затоа што се решиле уметноста да им биде професија, но не гледаат начин како уметноста да им биде професија и тоа што ги издржува тука, знаеш. Правевме муавеца и со фикшн истата тема. Ти треба да имаш една работа. Да, за да правиш тоа што го сакаш. А всушност професијата да ти е хоби. Да. Па тоа е тука кај нас така сега. За жал, како што кажам, нели, парите сега на прво место мора да се обезбедиш финансиски за да живееш, а после да го правиш тоа што го сакаш, а не можеш да живееш од тоа што сакаш да го правиш, да живееш од тоа. Мада и друго не е само финансискиот дел зашто младите нели би сакале да се отидат, тука и стои менталитетот на луѓето, како што кажавме преска,
што не можеш, нема да си од сите прифатен ако си другачие или не знам што. Мислам, тие се битни работи за младите кои може да и поише сметаат тие работи отколку да речеш финансискиот дел. Сега, твоите дела покрај на многу бројни изложби што си ги имал, можеме да ги видиме и низ градов Да, да. вака спровани. Со мурали, да. Да, тоа е еден многу за мене многу интересен и корисен феномен за градот, би рекол. Го разживува, го Да, дава дефинитивно. боја. Да, дефинитивно. Баш како последниве неколку години доста и настани, доста и мурали се исцртани градот. Што и пред се, ајде да кажам, се од домашни артисти, што јас што сум бил у тие кругови уметнички, некои артисти кои ја не сум ги знаел. Но со тие настани сум ги дознал и баш е супер, мислам дека така треба да продолжи, дека ќе продолжи. Кином имаше еден во друг град у Македонија, у Велес. Да, у Велес. Велес? Баш Кај лани беше, Костурница, да, да. Какво беше искуство у друг град од Скопје да правиш нешто такво, да? Ова беше доживеј пред се, мислам, баш како прв мурал, со толкави, со толкава површина и ем у друг град. Беше добро, мислам, ми се свиѓа тоа како се одвиваше се. Мислам, имаше компликации нормално на почеток, али на крај се добро се заврши урок. Беше супер, беше. Какви се условите за ликовна уметност надвор од главниот град? Па добри се. Мислам, првиот ден им беше чудно што се дешава сега, што прават овие деца од тука на зидот. Али после како се превршуваше, многу имаше позитивни реакции, им се свигаше на луѓе, баш кај што е на кружен тек, да застануваа, не прашуваа, не частеа, што сакате, не треба ништо. Али супер, беа добри позитивни реакции пред се имаше. И знаеш што ми се отвара сега прашање? Многу често зборуваме за менталитет што е ваков или таков што не е добар, а од друга страна правиме муавет дека за, не знам, 5-6 недела дена луѓето се навикнуваат и веќе сакаат да ти помогнат, па им убаво тоа што го правиш. Дали тоа значи дека најдругарски кажано на луѓето само им треба некој поттик за да го изодат тоа? Да, веројатно да, знаеш. И тука сме, знаеш, затворени со политика, со телевизија, гледање, знаеш, цело време вести, па дебати, некои што цело време луѓе се вреѓаат и нешто сости некој, знаеш, и луѓето од страна кога гледаат, зафаќаат една страна, дали на вој или на тој, и почнуваат некој да се неќат меѓу себе. Уствари нема поентата ни за државата, ни за ништо не може да иде така напред. Као, мора, мислам, корист на сите е да бидеме подобра држава, нели? И на млади, и на стари, и на сите треба заедно некој да се поттикнеме да се бориме да идеме напред. Сега, како што спомнав, имаш до сега сум те видел на мал милион изложби, не мислам дека не можеш да ги наброиш онака. Колку мислиш дека е важно за уметникот покрај тоа да создава дела и тие дела да ги покаже некому, да ги даде во просторот? Па важно е, мислам, тоа е главната работа зашто твориш, нели, ако не го изложиш делото да го видат, џабе ти е делото. Да, важно е, мислам за тоа и твориш, нели, како што кажав сега, за тоа и твориш, да комуницира твоето дело со гледачот, со публиката, да има реакции, дали некој ќе му се свиѓа или не му се свиѓа, и тоа е битно да се каже. Мислам, за жал тука немаме некоја критика што ќе каже за оваа изложба, не знам, добра или не е добра, или... Мислам, критиката и не толку лоша како што ја гледаат сите, нели, као, ќе ме изблати овој сега, после ништо нема ја да правам, него баш да ти посочи на тоа што си добар, кај си сгрешил за следната изложба или било што, филм. Не е битно да знаеш кај си сгрешил, да поправиш, кај си бил добар, да го поправиш и тоа на подобро уште. Едноставно критиката треба да те поттикне да бидеш подобар, а не да те... Мислам, тоа е поентата на критиката, не да те омаловажува, ти да не работиш поише или... Што ќе можат да видат посетителите на Млади за Скопје? Па, моје дело. Сега немам баш конкретно одлучено што ќе биде, може ќе биде нешто ново, што периодов ќе го направам, али ќе биде, нели, нешто соодветно, да, за мој стил.
Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.